Започнуваме со новото издание на Естрада Плюс. Оркестар Маестрало од Битола изминатиот период беа гости тука во нашето студио. Тие помеѓу другото открија и бројни новитети. Покрај нивната нова свадбарска песна «Отвори порти, мајко широки», во периодов подготвуваат и нова песна, овој пат за Крштевка. Отвори, мајко, порти широки. Сакаме да заживее песната и мислиме дека ќе го реализираме тоа, велат од битолскиот оркестар Маестрал за нивната нова песна «Отвори мајко порти широки», која е со свадбарска тематика. Песната најповеќе ја пеат по свадби, каде што впрочем настапуваат Маестрал. Во оваа песна, како гостин на оркестар Маестрал, се појавува и добро познатиот Филип Нуне, кој со својот инструмент ја донесе песната онака како што треба да звучи. Веднаш потоа најавуваат и нова песна која ќе биде и таа со наменска тема. А другата песна што е веќе направена треба мајсторот да ја доштима таму во студиото, ремикс тоа нешто да му се направи, таа е снимана и спеана се само не стигнавме да се представиме вечерва тука во студиото. Се работи за една песна за се зборува за Крштевка. Зборовите се од еден наш роднина од Австралија. Тој ни го даде текстот, песната е како наменска, се со име Анастасија, значи песна се вика, да, за моје внуче. Така. Внуче од мој братучет. Песната се вика Благослов за Анастасија. Така. Значи текстот не беше од таму пуштен, од незиниот дедо. Вие само го обработите. Да, не, да. Текстот ни го пушти, музиката, да. Аранжманот го направив јас, ја снимивме тука, во студиото кај Кочанот и сега да. Останува да ја презентираме. Покрај работните ангажмани на Маестрал, околу нивните нови авторски песни, истовремено течат и нивните настапи каде што се барани буквално низ целата наша земја. Отвори, мајко, порти широки. Сам на